От кога дознав за програмата IBART, увидов дека е многу полесно можам да се снабдам со квалитетна и современа опрема за да одговорам на барањата на моите купувачи во Европа и во светот. Како што е, например, првиот чекор со наливната станица, која веќе ние овие денови ја ставаме во функција. Благодарејќи на програмата IBART и државните фондови, сме во можност да обезбедиме современа опрема која ќе ги задоволи сите европски и светски стандарди за квалитет. Со понатамосната субвенција од владата на Република Македонија и IBART програмата, јас ќе можам да го проширам моето производство и да вработувам повеќе стручни луѓе во нашата млекара, да инвестирам во подобра опрема и механизација. Затоа што кога Македонија ќе влезе во Европската Унија, мора да бидемо спремни за конкуренцијата што ни чека во европскиот пазар. Јас сум Димитар Зафиров, менеджер на фирмата Фрутема, која стопанисува со 25 хектари овошен и лозов насад. Вочивме дека за наводнување на толкава површина мора да инсталираме систем капка по капка, што е многу голема инвестиција. Аплициравме во IBART фондот, за кој дознавме дека помага во развојот на руралните средини и со оваа инвестиција ќе имаме двојно поголем и поквалитетен род. Добро е кога има некој да ти помогне. Поддршка за побогат род.